Американскиот Стејт Департмент ја поддржува работата на амбасадорот Џес Бејли, се наведува во одговорот на вршителот на должноста портпарол на Стејт Департментот Марк Тонер на прашањето на Гласот на Америка на македонски по шпекулациите во некои медиуми дека амбасадата во Скопје не зборува од името на администрацијата на САД. Тонер е дециден дека нема промена во американската политика спрема Македонија. Прилепскиот суд го отфрли и второто обвинение кое против еден од водачите на шарената револуција во Прилеп, Жарко Стевановски, го поднесе полицијата. Стевановски е ослободен од одговорност дека во мај за време на протестите го испишал графитот „Кај ви е хилтата“ на асфалтот пред старата зграда на општина Прилеп и со тоа ја загрозил безбедноста во сообраќајот. 250.000 граѓани демонстрираа и ноќеска во 20 градови во Романија против одлуката на социјалдемократската влада да ги ублажи прописите за сузбивање на корупцијата, барајќи оставка од владата, јави Reuters. Романскиот премиер Сорин Грињану најави дека неговата влада и покрај масовните демонстрации нема да ја повлече спорната одредба со која се декриминализираат некои случаи на корупција, што ја продлабочи политичката криза во земјата.